И по два месеца од стартот на наводнителната сезона, околу 8000 хектари во Овчеполијето остануваат суви покрај вода. Иако од водостопанство тврдат дека водата е пуштена, таа до најплодниот дел од истокот никако да стигне. Од членовите од Мустафино ја добив информацијата дека дефектите нели се повеќе од нели од се присутни многу нели овде и едноставно речено ако таму навлезот фактички во Овчеполијето водите се дефектни, значи има, односно има дефекти, значи има проблеми во целиот понатамошен крак на системот. Ваквата состојба овдешните земјоделци ги носи директно во пропаз, зашто нивите им се суви во период кога вода најмногу им е потребна. Сега се случи побелување на пчениците, другите култури кои што се пролетните исто така, може, нели, но да има потврдување во приносите, но нели тоа е една од најголемите проблеми, еден од најголемите проблеми во Овчеполијето. Најалармантна е состојбата во Овчеполијето, но со сличен проблем се соочуваат и земјоделците од Балван. А нема никаква вода. Ето месец више јуни таму која дата, вода никој не е. Таму гледа зад мене има пиперчиња што патриони, тоа ми се суши. Тоа е едино што вај дожду нек не заварна. Ако го спасам, ми речи не, па овие што имат, вие многу се жалат. Те што сам, мислам, надлежен за тоа, ништо. Тај вработениот таму човекот доста се труди, доста нервира, доста дворен гледам телефонски, али дали од вие камиони пукат тие севки таму, главните. Што е проблем, не знам јас. Вината за ваквата состојба од водостопанство ја лоцираат во изградбата на експресниот пат. Градежните активности биле причина за сериозни оштетувања на каналската мрежа, поради што сега водата е далеко од земјоделците. Во Балван имаме проблеми од изградбата на експресниот пат кон Кочани. Таму од двете страни има искршено цевки кои не се поправени. Од Балван до Каратманово состојбата е сериозна. Системот треба да го санира изведувачот на работите Гранит и да ни го предаде во употреба, а тоа се уште не е направено. Во останатите делови има повеќе дефекти, но немаме делови за да ги санираме сите. Истакнува Владо Ивановски од работната единица водостопанство Овчеполе. Инаку проблемот со наводнувањето на Овчеполе е присутен со години. Поради ова, овдешните земјоделци бараат системско решение за фаќање на водите околу Неманица, искористување на подземните води во овој крај и задолжително воведување на систем капка по капка.